Ламинарна или безбедносна комора денес доби Центар за јавно здравје во Струмица. Станува збор за донација од компанијата Euromax Resources. Директорот на Центар за јавно здравје Петре Витанов вели дека со ваквата донација ќе се овозможи побрза анализа на земените тестови за ковид-19 во нивната лабораторија. Успеавме да дојдеме до една линија со која што ќе можеме да ние во Струмица ги изведуваме тестирањата за ковид-19. Станува збор за ламинарна комора или така наречена безбедносна комора, која што повеќе од 80% е донација на Euromax Research. Директорот за корпоративни комуникации и односи со јавност Живко Груевски вели дека најважното за нив пред се е здравјето на граѓаните, како и на здравствените работници. Приоритет и понатаму останува потребата да помогнеме секаде каде што е тоа можно на здравствените институции, на здравствените работници и секако за здравјето на целото население. Минатата недела најавивме дека е тоа почеток на една донаторска активност на нашата компанија. Еве, денес сме тука, повторно реализираме она што е најавено, но можам да кажам дека нема да застанеме тука, туку сосема напротив, корпоративна одлука е на највисокиот менеджмент на Euromax Resources да обезбедиме наменски фонд од по 1 милион евра годишно за периодот од следните 2 до 3 години. Ова е втора донација на Euromax Resources во здравствениот сектор во Струмица. Минатата недела донираа заштитни маски и скафандери во здравствениот дом.